ВМРО и општината не знаат да играат со брегалница, трошат пари, а резултати нема, кажаа денес на прес штипските социјалдемократи. Лошото менаџирање на ВМРО-ДПМНЕ допринесе спортскиот клуб, финансиран од општински пари, да нема резултат. После 12 одиграни кола, фудбалскиот клуб Брегалница е цврсто закована на претпоследното место на табелата. Состојбата со Брегалница била резил за клубот, но и за градот, сметаат од СДСМ. Ако Брегалница излезе од Првата лига, тоа ќе биде неуспех за целиот град, за сите штипјани. Ги повикуваме градоначалникот Захариев и ВМРО-ДПМНЕ да создадат услови спортските резултати на фудбалскиот клуб Брегалница да бидат на ниво на парите што ги добиваат преку општинскиот буџет од сите граѓани на Штип. Освен кон Брегалница, општината била неодговорна и кон останатите спортски клубови во градот, е заклучокот на СДСМ. Од друга страна, од општина Штип потенцираат дека годишно општината за спортот во градот издвојува околу 350.000 евра, со кои се помага Брегалница, но и останатите спортски клубови. Сите котизации на спортските клубови се трошок на општината. Општината инвестира во спортот и менаџира со него, но резултатите на спортистите, за жал, не зависат од напорите и желбите на локалната самоуправа.